Недостигот на учебници во основните и во средните училишта е загрижувачки и Министерството итно мора да преземе мерки, потенцираа денес на пресконференција од Секторот за образование на општина Гостивар. Според нивните податоци, во основните училишта на територијата на Гостиварската општина недостигаат 9506 книги по сите предмети и одделенија, додека во средните бројката достигнува над 11.000. Иако поминаа речиси месец и половина, недостигот на книги кај сите етникуми, Албанците, Македонците, Турците и други, е многу голем. На пример, сериозен недостиг на книги има во шесто одделение, дури 3838 книги. Податоците од средните училишта исто така се доста вознемирувачки. Во средното медицинско училиште недостасуваат 8610 учебници, а во техничкото 2453. Од ваквата ситуација најмногу губат учениците, затоа наша цел е да ја информираме јавноста и да побараме од Министерството за образование да преземе конкретни мерки. Општинскиот сектор за образование испратил и официјален допис до Министерството со барање да се реши проблемот кој им попречува на децата во совладување на наставните содржини. Инаку, денешниот прес беше во склоп на општинските активности за одбележување на Денот на албанскиот учител. По повод 7 март, на ученици кои беа избрани како најдобри на литературен конкурс, градоначалникот Арбен Таравари им додели ваучери, а се организираше и заеднички ручек со пензионирани наставници.